Бугарија има најголема социјална разлика во Европската Унија. Последните податоци на Евростат велат дека разликата помеѓу сиромашните и богатите бугари е над 8 пати. За споредба, тој сооднос во Данска е 2-3 пати. На ниво на Европска Унија, разликата помеѓу богатите и сиромасите е 4 наспроти последните 5 пати, што укажува дека освен во Бугарија, во останатите земји разликата се намалува.